Минатата година Детската амбасада Мегеш започна со кампања, односно подигање на јавното мислење за важноста за воведување на мировното образование во воспитно-образовниот процес со цел да превенира насилство, меѓуврсничко насилство, меѓуетнички поделби. Вие како премиер, односно претседател на владата, сакам да знам дали ја поддржувате оваа активност за воведување на мировното образование, се со цел да се намалат насилствата меѓу младите и меѓуетничката поделба како задолжителен предмет, факултативен или содржини во воспитно-образовниот процес. Благодарам. Во делот на мировното образование, посебно во средните училишта каде што ги имаме проблемите, ние сме за. Јас оставам на експертите и стручните луѓе да го дефинираат нивото. Значи, дали ќе биде како дополнителни наставни програми внатре во одредени предмети, дали ќе биде во делот на изборните предмети или ќе биде часови кои што ќе бидат во наставните програми, не изборни, значи редовни часови. Сакам повеќе да одлучуваат стручните луѓе, но знаат дека филозофијата на оваа влада е да го прифатиме тоа што постои во модерниот свет, заради тоа што е превентива. Превентивата спасува многу и наредни трошоци или слично, такви се и нашите ставови.